Направам неколку споредби. Кога имавме ковид криза и кога се делеа парите на ЕУ за помош од ковид кризата, Северна Македонија доби 130 милиони евра. Бугарија доби 7 милиарди евра. Мислам дека тоа доволно говори за разликата во третманот, што добива... Не, ја ве прашувам за процесот на пристапување. А, за процесот... Самиот процес, што... Тој би донел во однос на подобрување на квалитетот на живот. Нема дел од македонското општество што нема да биде допрен од преговорите. Бидејќи дијапазонот на теми е толку широк, што во некој момент ги допира сите. Дали ќе биде тоа регистрација на трговски марки? Дали ќе биде тоа регулирање на, не знам, шумите, ловот, риболовот и така натаму. Дали ќе биде заштита на потрошувачи, да речеме, за да не може она што доктор Пановски го објави на Facebook разноразни лажговци да продаваат се и се што како лекови. Апсолутно. Значи што во моментот не функционира, кој не ми е јасно зашто не функционира. Затоа зашто ни треба Европска унија за да функционира, но добро, очигледно ни треба. Ама очигледно ни треба. Инаку ние да можевме сами ќе ги направивме за овие 30 години сами реформите и ќе бевме Швајцарија. Па не можеме затоа што има очигледно не постои доволно свест ниту кај не знам, низ годините на сите политички фактори, ниту во јавноста, ниту во одредени фели. Ние немајте да мислиме дека ќе биде едноставно кога ќе влеземе да речеме во откажување на монополите во определени области, кога ќе треба да либерализираме определени пазари. Немајте да мислите дека ќе биде едноставно кога ќе треба нашите компании да се отворат кон европскиот пазар, но и овде да отвориме простор повеќе за купување на земјоделско земјиште, градежно земјиште. Од страна. Од страна. Да. Кога влегувате на еден пазар, тоа значи дека фирмата од Германија треба да има ист третман и во Северна Македонија, и во Малта, и во Естонија, и во Ирска. Исто е нашите компании, ќе треба да обезбедат исти услови за, мислам, нашите компании да под исти услови настапуваат на тие пазари, но и ние да обезбедиме исти услови за другите компании. И сега, тоа се тешки процеси, и животна средина, и сите стандарди таму, и начинот на управување со отпадот. Ние се уште ние имаме напредок на тоа поле, но се уште кај нас нема свест за начинот на кој што се селектира отпадот, да речеме. Колку има, кој од нас дома во моментот прави селекција на отпадот. Тоа е, а во Европска унија, јас често сум и во Белгија, во Франција, во Германија, секаде се добро, прави. Добро, може би правеле ако има како тоа некој да го тоа така и затоа велам да го депонира, од да го однесе на депонија, така селектира. Тоа е подготовка на системот. Прво да има услови за селекција, а потоа да има доволна свест за селекција. Тоа е еден, давам еден пример. Меѓутоа, низ годините ние прво ќе добиеме во меѓувреме сериозни средства од пристапната помош, ќе имаме можности етапно да се отвараме кон европските пазари. Инфраструктурните проекти, значи ние двата клучни коридори ни се финансирани од Европската унија, патни коридори. Кога ќе влеземе во кохезивните фондови и во структурните фондови, ќе имаме сите патишта во Хрватска и во Бугарија се изгради од пари на Европската унија. Кај нас тоа треба допрва да се случи во одредени области, значи ќе имаме многу поразвиена автопатна мрежа како од тоа што го имаме досега. Можноста за земјоделците, ни ИПАРД е едно од најпопуларните програми и во Европска унија и качени се средствата за 60% оваа година. Значи имаме сериозна можност секој наш граѓанин да профитира од тој процес и лично и како припадник на некоја група во општеството. Но затоа кажав и на почетокот, сите тие групи имаат и своја одговорност во имплементацијата. Еве, имаат ова